Приватни и државни фирми од истокот нудат работа за само 380 лица, што е одвај 3% од вкупниот број на невработени во регионот. Најмногу шанса за работа се нуди во Штип, каде се бараат 177 работници и Кочани со 104 слободни работни места. Од друга страна, на списокот на невработени на истокот има 12.000 лица, што значи дека за едно работно место има по 30 кандидати. Статистички состојбата е ваква, но во пракса нештата се сосема поинаку. Огласите за вработување најчесто се вртат со месеци, а фирмите работници тешко наоѓаат. Оваа парадоксална ситуација е резултат на разидувањето меѓу понудата и побарувачката на работна сила. Она што агенциите најмногу го нудат, на фирмите не им треба. Имено се бараат продавачи, чевларски и текстилни работници, келнери и хигиеничари, а меѓу невработените најголем дел се економисти, правници и наставници. Оние што факултетска диплома добиле, истата не ја менуваат за работа по секоја цена. Не, заради тоа што мојата желба уште од мали нози е да работам како медицинско лице. Зашо доколку би потрошил толку време и толку пари и толку учење, после се тоа да го фрлиш за ништо? Значи, некој инвестира у тебе. Ти треба некој ден тоа да го вратиш. А имаш ли дипломата, знае се дека може наскоро ќе се најде работа, дека може да се запослиш негде. Токму и поради ова, младите не можат да најдат работа, а фирмите работници. Диспаритетот меѓу образованието и стопанството и понатаму е причина за нервоза и незадоволство и на газдите и на невработените.